Инклузијата на децата со попреченост во образовниот процес оди со потешкотии, а главна причина за ова дел од училиштата сметаа дека лежи во тоа што недостасуваат дефектолози или специјални едукатори како образовни асистенти. На нивно место се вработувале лица од сосема неадекватни профили за ваков вид на работа. И тие асистенти кои ќе се вработат како асистент за деца со посебни образовни потреби, по еден месец работата му изгледа тешка и заминуваат. Така се ствара некој недостиг на асистенти адекватни и проблема во тоа што самите наставници не можат да се соочат со предизвиците што ги има едно такво дете. Од основното училиште па Кочорацин од Битола, каде има ресурсен центар, кој што ги распределува овие образовни асистенти во 18 општини од Југозападна Македонија. Вела дека според нивните сознанија немало никаков проблем со бројот на образовни асистенти. Се што било побарано од училиштата, било одобрено. Доколку има некој дечиња на кој што му се потребни образовни асистенти, кај нас не е пратено барањето, во тој случај ние немаме информација дека некаде немаме пратен образовен асистент. Освен зголемување на бројот на образовни асистенти, според експертите, се уште требало да се работи и на подигнување на јавната свест за овие лица. Многу повеќе е да се делува на подигнување на општествената свест и продлабочување на соработката со сите чинители на општеството. Освен овие предизвици, родителите на овие деца се соочуваат и со одредени финансиски проблеми, затоа што еден од нив мора постојано да го чува детето, а само еден да работи. Затоа бараат надоместокот на попреченост да се дава и над 26 годишна возраст за сите категории вакви лица. Да има некоја дополнителна, да, например, ако е со тешка, да може да зема фазла, ако е со лесна или со умерена, например, да се одреди сума, било како. Како помош на овие семејства се и двата центри за лица со попреченост во Прилеп, кои што работат според сите стандарди и им се од огромна помош на родителите. Тука се вклучени и деца над 26 годишна возраст. Голем дел од лицата со попреченост се инклузирани, уште од најмала возраст, значи се вклучени во градинки. Од градинки почнуваат во основно училиште, каде што имаат образовни асистенти, од основно продолжуваат и во средните училишта. И успеваме да им пружаме добра заштита на овие лица, да поминуваат квалитет добар дел од својот ден, за нивна социализација, вклучување понатаму во обштеството, но и за одмена на родителите, да имаат одреден ден од денот слободен, кој можат да го искористат за домашни активности или да се вклучат во работен процес. Во оној момент кога родителите нема да можат повеќе да се грижат за овие лица, има организирани услуги како помош и нега во домот и мали групни домови, каде што овие лица би имале 24-часовна поддршка.